Македонецот Стефан Плескоњиќ критичарите го нарекоа млад Моцарт во ликовната уметност. Неговата детска фантазија ги заинтересирала дури и политичарите, домашни и странски. Неговите дела ги фасцинирале лордот Робертсон, починатиот претседател Трајковски, поранешниот премиер Бучковски и актуелниот Груевски. Ја потенцира огромната поддршка, но и мотивацијата која добива од претседателот Борис Трајковски. Особено голема чест ми претставуваше тоа што јас бев во можност да се сретнувам и во повеќе наврати да комуницирам со нашиот трагично загинат претседател Борис Трајковски. Тој беше човек што кај мене остави еден голем впечаток и едноставно бев горд на себе си кога тој ќе ми се јавеше на телефон и се чувствував задоволен дека многу голема чест за мене беше кога ќе некој таков човек од тој калибар ја вреднуваше мојата уметност. Вели дека за една слика во просек му се потребни по 5 до 6 минути. Неговиот опус брои преку 300 дела. Стефан црта апстрактна уметност со акрилни бои на картон. Јас кога сликам, кога цртам, тоа што го чувствувам во мене, тоа го прикажувам на картонот. Никој пат не можам да застанам и да нацртам слика со замисла. Ова му е 14-та самостојна изложба. Изложува ширум светот уште од тригодишна возраст. Се претставил во Њујорк, Брисел, Париз, Варшава, Белград, Скопје.